Прочитав еден наслов деноиве, ќе го искористам за вовед во овој следен дел од интервјуто. Вели, Силјановска го преспа груевизмот и се разбуди во заевизмот. Ви се приговара на тоа дека во еден период од 2006-та до 2017-та не реагиравте на начин и со интензитет и жестина за кој што сега зборувате за заевизам, за тенденции на авторитаризам, за непотизам и така натаму работи кои што не би требало да ги има во една нормална демократија. И ако бидеме чесни, еве, прашањето моје би било, дали навистина чувствувате сега пријатна, комотна, морална позиција да зборувате за авторитарни тенденции во овие последни две години, а во архивата да немате солидно досие на реакции за груевизмот? А, тоа е новинарска перцепција. Еве, јас овде имам книги кои се викаат Civic and Uncivic Values in Macedonia или The Particularity of Democratic Transition and Consolidation in Macedonia. Значи, да правиме разлика. Јас веќе одговорив на слично прашање. Јас не сум дежурен политички аналитичар. Многу внимавам да не се појавам пред медиумите, освен сега кога морам да дојдам, бидејќи сум кандидатка. Воопшто не се согласувам дека сум го премолчела груевизмот, напротив, го критикував, дури и во Венецијанската комисија, например, па може би и затоа бев сменета. Например, за што, професор, ке сте го критикували? За авторитарното владење, тоа го пишувам тука, дека е тоа изданок на титоизмот, за корупцијата, за криминалот, значи, за овие теми сте знаете, не споредувајте ме со дежурно присутните професори и аналитичари, бидејќи нив редовно ги повикуваат во медиумите или имаат своји портали. Добро. Јас никогаш не одам сама некаде, но секогаш дали е тоа законот за високо образование, сум изразувала мислење. Впрочем, законот за високо образование, професорке, лично ве засегаше, затоа реагиравте. Не. Не ме засегаше лично воопшто, јас ги исполнував сите критериуми и според предложениот текст за импакт фактори слично. Но затоа мислев дека ми е обврска да го критикувам, зошто автономијата на мојот дом е моја. Може да проверите, ако не сум го критикувала груевизмот, значи сум била дело од него, зошто тогаш во ниту едно тело, ниту владино, ниту невладино, ниту на универзитетот, тоа е интересен феномен кој еве ќе го обзнанам. Во времето на едните, обично, најуспешните професори, членови на различни тела се блиските и обратно. Јас прв пат во мојот живот, неколку години пред пензија, сум член на Советот за докторски студии. Нити сенатор, ниту продекан, ниту декан. Сега влегувате на голема врата. Кандидат сте на ВМРО за председател на државата. Па, видете, кога добив ваков предлог, добро размислив и мислам дека некој кој цел живот предава политички систем, уставно право, владење на право за тоа пишува, зошто да не, да проба. Знаете што, јас не, јас се сеќавам и на други тоа да го спроведе во реалноста. Јас се сеќавам и на други реакции, не само за законот за високо образование, на пример, се сеќавам дека сте излегувале да критикувате конфекциско носење закони во петок вечер 100-150 одеднаш и така натаму. Да ве прекинам за еден од трудовите кои што голема прифатеност имаше е трудот парламентот против владата, Давид против Голијат, ќе ви го испратам да видите со се сите постапки, меѓутоа сега брзината на донесувањето на законите, иако дури кога се поскратена постапка е како да се поитна, дури измените на многу важни закони, сакате кривичен законик, сега закон за амнестија, да не говорам за чудесното гласање за амнестијата, да не говорам за
измени кои поскратена постапка со европско знаме, кои немаат ништо европско. Тоа се настани ситуации кои што се обелоденети во медиумите, се третираат, се критикуваат. Селективен е погледот во медиумите. Чиф. Не ваш, на полно медиуми. Например? А новинарите се извонредни кога се непослушни. Меѓутоа, за жал, извинете, ние и во медиумите имаме чуден феномен. Мислите дека имавме подобра ситуација до 2017-та? Не. Меѓутоа, едно робство беше заменето со ново робство за многу покус период. Сега не се согласувате дека сепак на тој план, дека состојбата е многу подобра од предходно, дека многу послободно се зборува за проблемите, се отвораат проблематичните прашања, се зборува за индициите, за криминал, за непотизам, за корупција во владата, и сето тоа на критичен начин се обсервира во медиумите. Джабе, чумуви е зборувањето кога се си останува исто. Дури може да биде тоа демократски декор. Кажете ми мене, каде се промените? Дали нема корупција, дали нема криминал, дали нема непотизам? Чудовишни размери. Овие зборови ретко... Една фамилија сега е заменета со друга фамилија. Овие зборови ретко ги кажувавте до 2017-та. Ама сега сум кандидат за председател. Како што очекувате од мене? Сега сум веќе јас во предворието на политиката. Околу... И сигурно нема со научните тези да ги освојам граѓаните.